Денеска го промовиравме новиот дигитален мамограф, кој што е набавен од страна на Министерството за здравство. Новиот дигитален мамограф представува врв во однос на медицинската технологија во делот на мамографите, оној кој што го имаме ние за среќа во овој кабинет. Представува апарат со висок квалитет, со голема резолуција. Снимката која што ќе ја добиваат нашите корисници ќе биде готова и комплетна диагностика за само 3 минути. Минимална експозиција на зрачење, можност за трансфер на снимката за секундарно, второ или трето мислење од страна на колега радиолог со институциите од државата, меѓутоа и од странство, во однос на интернетско поврзување на работната станица со останати центри кои што имаат дигитален мамограф. Што значи за Здравствен дом Скопје? Значи пред се многу за корисниците на нашите услуги. Програмата е одлична, јас сум многу задоволна како координатор на програмата за рано откривање на рак на дојка. Дури веќе се мена по високо ниво, сега не сме само работна група, туку се вклучени повеќе профили: онколог, патолог, хирург, неколку радиолози, професорешен физичар. Здравствен дом ќе биде исто така дел и се нарекуваме Национална комисија за борба против рак на дојка. Звучи сериозно и е сериозно. Да. За скринингот за диагностичка мамографија, но и за скринингот е особена важност добар мамомат. Овој мамомат што Здравствен дом го добива е врвот во науката, во технологијата. Скринингот е одличен, озивот е одличен, дури размислуваме од 1 септември да намалиме возрастната група на 45 години, затоа што за жал има карциноми на помлада возраст. И очекуваме одлична соработка со Здравствен дом.